Големиот трговски центар се отвори во Скопје. Секој посака да се прошета низ него. Од градот на надвешноста на Македонија, луѓе тргнаа за таму. И во обичаено стана, кога се оди во продавница, на пазар, на фризер, на кафе или било каде, на профилот на Фейсбук тоа да се објави. И кога тоа го прават обичните луѓе, не предизвикува големо внимание, но кога тоа го прават јавни функционери избрани на непосредни избори од граѓаните, е тоа привлекува внимание. Но наместо дебата или размисла за теми кои произлегуваат од нивните обврски надлежности или пак спроведување на програмата што ја ветиле на избори, тие пишуваат и коментираат за тоалетната хартија. Советник од владеачката партија тргнал во Скопје покако што напишал ефтина тоалетна хартија. Негов пријател на социјалната мрежа, а со партијец и колега во Советот, му напишал дека имало потреба од тоалетна хартија во општинската зграда и тоа во голема количина. Оти цел град го, заради непристојноста на текстот, ние нема да го интерпретираме зборот, а вие веќе го прочитавте.